Сила Любанци и Люботен на Скопска Црна Гора. Неофицијално сите војници се од Скопје. Војното транспортно возило со војниците се упатило кон Карулата Танушевци. На патот камионот нагазил на две противтенковски мини, поставени од албанските терористи. Од експлозијата на мините веднаш починале 6 војници, а уште еден војник починал на пат кон војната болница во Скопје. По експлозијата, терористите кои се ногеле во шумата до патот, ги нападнале припадниците на арама и со пешадиско оружје. Војниците одговориле на нападот. Престрелката траела 3 часа, а во акцијата македонската армија ги вклучила и хеликоптерите. Според армиски извори, мините се таза поставени, бидејќи по истиот пат, вчера минувале возилата на армијата. Нема како да се запре, мора да искочи. Селото Люботен на Скопска Црна Гора го нападнале. По успешната акција на македонските безбедносни сили, терористичките групации кои напаѓаа од село Люботен, нешто по 16 часот беа разбиени, а селото според полициски извори исчистено од терористичките банди. Предходеа жестоки борби внатре во селото. Припадниците на полицијата најпрво им фатија 8 мина, а нешто подоцна уште 12 терористи, кои поседува автоматско оружје и кои веднаш беа приведени. И по 16 часот и 30 минути продолжија борбените действија, но со послаб интензитет. Според информациите и од министерот за внатрешни работи Љубе Бошковски, кој во текот на целата акција беше присутен на теренот, по успешниот одговор од страна на безбедносните сили, терористите почнале да се повлекуваат над селото кон внатрешноста на Скопска Црна Гора. Освен еден со полесна повреда во стопалото, во оваа акција нема други повредени ниту загинати меѓу припадниците на безбедносните сили.
Во текот на жестоките терористички напади, кои денеска започнаа околу 8 часот изутрина и во кои терористите действуваа од село Љуботенно и од село Матејче со минофрлачи од голем калибар, околу 1000 лица, жители на село Љуботен, исплашени од жестокиот оган, го напуштија селото и се упатија кон Скопје. Дознаваме дека акцијата за нивно прифаќање од страна на Меѓународниот комитет на Црвениот крст се уште трае. Според полициски извори, во жестоките терористички напади на овој терен действувале терористички групации влезени од Косово, од Кајтанушевци и Брест, но и местно население од Љуботен и од Матејче. Потврда за ова се патните исправи пронајдени кај приведените терористи. Како што дознаваме од полициски извори, попладнево биле нападнати и два полициски пункта во околината на село Арачиново. Нападите биле одбиени, пошто нема борбе. Бирски оган утрова околу 8 часот доаѓа од селото Љуботен, на 15 километри од Скопје, на Скопска Црна Гора. Вака македонските безбедносни сили возвратија на нападите што утрово ги извршиле терористите на полициската станица во селото Љубанци, потврдија извори во Министерството за одбрана и внатрешни работи. На нападите жестоко се одговараше се до 11 часот. Районот го надлетуваше авион Сухој, а околу 10 часот овде надлетаа и хеликоптери, но не действуваа. Жителите на Радишани и Љубанци велат дека во текот на ноќта од Љуботен се обиделе да избегаат тројца терористи, кои со такси сакале да се префрлат во Скопје. Полицијата ги уапсила. По неколку часа затишје, терористите повторно се огласија во Љуботен околу 15 часот. Овој пат во обид да ги нападнат позициите на полицијата и војската кај Љуботенска бачила. Артилеријата повторно беше вклучена. И додека овде траја борбите, стотина жители од албанска националност се обиделе да се спуштат кон Радишани. Меѓу нив, според наводите на жителите на Радишани, имало и четворица терористи. Еден од нив во униформа бил пресретнат од радишанци и, како што велат тие, на ова место во подножието на Љуботен бил претепан. Телото беше оставено во нивите, по што интервенираше итната медицинска помош. Војници, а повредија исто толку. Не беше бе вооружените албански терористи кои ги напаѓаа позициите на полицијата и армијата, дел од терористите се обиделе да избегаат заедно со цивилното население. Како што неофицијално вели полициски извор, се работи за обид терористите замаскирани меѓу народот да се извлечат од кризниот Љуботенски регион, движејќи се кон скопската населба Радишани. Меѓутоа, полициските екипи успеале да ги фатат и дел од нив се приведени. Се работи за група од околу 70 лица, сите жители на село Љуботен, за која, велат во полицијата, е започната постапка за утврдување кои од лицата се виновни за терористичките напади, а кои на вистина се цивили. Доказната постапка се врши со парафински рак. Шитери се на како да шите собире камерите тука, ајде бе, како стигнење бе, собире.